Која песна ја пееш под туш? Песна која ја пеам под туш, чекај да ми текне како се викаше. It's like rain on a wedding day. It's a good night. Да, да, таа песна. Најглупа песна што си ја слушнала? Најглупа песна, уф, тешко да кажам, ама Ола Оле од... Ќе најдете на YouTube, не знам. Која актерка најдобро би те одглумела на филм? Која актерка? Лили Колинс. Што ти открива кога лажеш? Кога лажам, премногу зборувам. Да беше на мое место, со кого ќе направеше вакво интервју? Со тебе. Што прво забележуваш кај личност со која разговараш? Прво забележувам дали грицка нокти и дали имаме исто размислување за некои работи. Дали Мартија знае да опцуе? Не. На кого му симнуваш капа? На многу луѓе им симнувам капа, но посебно ќе кажам на, не знам, на Кети Пери. На кого во земјава би му забранила да пее? Секој може да пее. Секој кој што сака може да пее. Дали можеш да ги кренеш двете веги? Чекај, сега ќе пробам. Еве, ја кревам десната. Еве ја левата. Насмевката на Сара Мејс или нозете на Лила Филиповска? И двете, ама ајде, нозете на Лила. Како реагираш на лоша музика? Се исмејувам. Ако имаш магично стапче, што би направила? Би направила да идам на некој концерт моментално. Со Мина. Што би направила со последните 500 денари? Би купила нудли, чипс и Кока-кола. Ако беше машко на еден ден, што прво ќе направеш? Ќе пробам да кокетирам со сите девојки што ќе ги видам на улица. Чија песна од твоите колеги би сакала да беше твоја? Ако ме сакаш на Лина Пејавска. Дали би била во врска со твој обожавател? Да, зошто да не, затоа што кога и тие ме сакаат, зашто јас нив да не ги сакам? Сѐ е можно. Која ти е омилена игра од детството? Заборавив како се вика, ама она со која рипаме, која цртаме како таблица една, па рипаме, скокаме со каменче, нешто фрлавме. Заборавив како се вика. Дали ти би го направила првиот чекор или момчето? Дечкото, дефинитивно.